Учениците од Велешката гимназија ќе ги усовршуваат своите знаења по математика по европски терк. Училиштето се вклучува во проект финансиски поддржан од Европската Унија. Покрај учениците во проектот ќе бидат вклучени и професорите по математика и англиски јазик. Ќе се споделуваат искуства со училишта од Кипар, Бугарија и Италија. Учениците сами ќе користат слободни софтвери, како што е GeoGebra и Maxima, за изучување на математичките проблеми. Со наша помош, се разбира, со наставниците по математика, кои што ќе бидат вклучени наставници по математика од Италија и од Бугарија. Ќе работиме со група на ученици во кои што самите ќе ги изучуваат проблемите со наша помош, ќе ги споделуваат на веб страница што ќе ја креираме и на крајот завршуваме со еден камп на кој што ќе споделиме сите заедно што сме научили, како сме научили. Гимназијата се вклучува во проектот насловен „Математички лавиринт“ преку Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Според директорот на агенцијата, ова е еден исклучително значаен проект. Очекува дека во скоро време од неговата имплементација ќе бидат видливи позитивните резултати. Се работи за грант кој што опфаќа тема, кој што како главна тема ја има математиката, што е уште едно дополнително позитивна придобивка, имајќи во предвид важноста на математиката како предност и како предмет во наставните програми, така што ние очекуваме сериозно добри резултати во ова поле. Исто така ќе истакнам и улогата на училиштето Кочо Рацин во Велес, бидејќи тоа исто е избрано и за промотор на програмата Еразмус Плюс во градот Велес, така што ние ќе ја продолжиме соработката со ова училиште. За градоначалникот Славчо Чадиев, ова претставува чекор напред во образовниот процес. Вели дека од голема важност е следењето на европските образовни искуства и нивната примена. Морам да честитам на менаџерскиот тим што успева да добива проекти следствено секоја година по еден и два проекти. Еве, денеска веќе родители ми се јавија на децата што биле во Швајцарија, дека пристигнале во Швајцарија и се многу задоволни од она што можеле таму да го видат. А во секој случај сегментот на образование во Велес оди континуирано, постепено напред и понапред. Активностите во рамки на проектот „Математички лавиринт“ ќе траат 2 години, пошто ќе следува издавање на книга за решавање на математички проблеми. Вредноста на проектот изнесува 136.000 евра.